Република Македонија е силна и цврста, многу повеќе од конструирани прес-конференции и монтирани сценарија. Македонија е нејзиниот народ и никој не смее да си игра со тоа. Ова го порачаа членовите на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во пресрет на вечерашниот Народен собир во Скопје. Кога на едната страна е волјата на граѓаните за силна, стабилна и просперитетна Македонија, а на другата страна странските служби и нивните соработници, ВМРО-ДПМНЕ е заедно со граѓаните на Република Македонија, порача членството на партијата во Велес и ги повика велешани да им се придружат на собирот. Овој митинг ќе биде мирен, достоинствен и плод на разумот на секој наш граѓанин. Граѓаните на Македонија ќе излезат и ќе се обединат како никогаш досега околу нашата заедничка цел. А нашата цел е да работиме заедно. Нашата цел е силна, успешна и просперитетна Република Македонија. Нашата цел е европска Македонија. Земја со ниска невработеност, со повисок животен стандард, со побогат земјоделец, со повеќе знаење и креативност кај граѓаните, со посреќен пензионер, земја на слободни граѓани со многу можности, можности за избор и шанси за успех. И поради сето тоа, граѓаните на Македонија ќе дадат поддршка за силна Македонија.